Скопје, еден од најзагадените градови во Европа. А главната причина е ова. Во следните минути ќе пробаме да се тргнеме од дневната политика, со цел наједноставно да ви објасниме зашто ни се случува ова екокатастрофа. Многу грешки се правеле и се прават години и години наназад. Горењето дрва како начин за затоплување на домовите е причина број 1 за високата концентрација на канцерогените PM10 и PM2,5 честички. За да се увериме дали е тоа навистина така, доволно е да направиме елементарна анализа на податоците кои ги добиваме од станиците за мерење на квалитетот на воздухот. Сега е точно 17 часот, времето кога во Скопје има најголема концентрација на автомобили, практично е шпицот во сообраќајот. Најголем дел од нашите сограѓани се враќаат од работа кон своите домови. Да видиме токму во овој момент колкава е концентрацијата на канцерогените PM10 честички во воздухот. За тоа ќе употребуваме апликацијата Мој воздух. Имено во овој момент во Гази Баба изнесува 93 микрограми на метар кубен, што практично е два пати над максимално дозволеното ниво. Кај ректорат е 109, исто нешто над 2,5 пати од максимално дозволеното. И најкритичната населба во Скопје, тоа е Лисиче, во овој момент е 65 микрограми на метар кубен. Оно што е интересно, што се случува практично секоја вечер во Скопје, е како што паѓа ноќта, паѓаат и температурите. И тогаш имаме рапидно зголемување на концентрацијата на овие PM10 честички. Тоа е поради тоа што голем дел од домаќинствата во Скопје за горење употребуваат дрва, односно согоруваат. Многу едноставно, кога температурите ќе паднат, граѓаните ги палат ќумбињата и концентрацијата на PM10 честичките во воздухот рапидно расте. Важно е да се каже дека се што гори и испушта чад е канцерогено. Суспендираните честички се испуштат и кога се гори квалитетно, неквалитетно дрво, мебел, даски и верица. Проблемот е што производите од дрво најчесто содржат и лепила, па од оджаците не излегуваат само PM10 честички, туку и други отровни материи. Меѓутоа, уште еднаш да потенцираме дека загадувањето во Скопје е поради високата концентрација на PM10 честичките. Некои наши сограѓани, кои според мене како одлика на врвен патриотизам направија детална анализа за односот на загадувањето кој го прават автомобилите и ќумбињата, па така едно домаќинство кое се грее со 10 кубика дрва годишно, емитува 60 килограми PM2,5 честички. Еден стар автомобил пак со Евро 2 мотор, кој поминува 10.000 километри, испушта само 800 грама PM2,5 за една година. Па така 20.000 домаќинства на дрва во Скопје испуштаат 1200 тони PM2,5, а 120.000 возила само 48 тони PM2,5. Визуелно тоа изгледа вака. Според овие податоци и комплетно да нема возила низ градот, а домаќинствата и натаму да се греат на дрва, ќе имаме висока концентрација на PM10 честички. Да се вратиме на улиците на Скопје. Дојдовме во можеби најзагаденото место во градот, на селбата Лисиче. За само неколку часа имаме рапидно зголемување на загадувањето. Што се случи во меѓувреме? Во меѓувреме граѓаните кои се греат на дрва ги запалија ќумбињата, па така кога интензитетот на сообраќај низ градот се намали, загадувањето вртоглаво порасна. Вечерта кога ја снимавме оваа репортажа во Лисиче, концентрацијата на канцерогените PM10 честички во воздухот изнесуваше 400 милиграми на метар кубен, што е за цели 8 пати над максимално дозволеното ниво. Има уште една причина за големото аерозагадување во Скопје, а тоа е така наречената температурна инверзија. За волја на вистината има многу европски градови со оваква инверзија, но тие немаат проблеми со загадувањето. Што е инверзија? Температурна инверзија е појава која што е карактеристична за зимските месеци, значи кога обично студен и стабилен воздух се стационира врз одредено подрече.
Вообичаено е температурата со висина да опаѓа. Значи, доле во долните слоеви да е повисока температурата, а нагоре како се оди да е пониска. Меѓутоа, во текот на ноѓето, кога значи, имаме студен воздух, има големо ладење на површината и ладниот воздух останува долу. Така се случува, значи во долните слоеви на атмосферата, температурата да остане пониска во однос на погорните слоеви и всушност да се зголемува со висина. Во тој случај, воздухот кој што е доле е заробен и се што е во него, фактички не може да отиде нагоре во атмосферата и останува доле заробено, значи на некоја висина, понаму каде што се движат луѓето, така ете во градските средини. Фигуративно објаснато, Скопје е како тенџера во која врие вода, но има поклопец која не дозволува испарувањата или во нашиот случај согорувањата и загадувањето да се кренат високо во атмосферата. Сублимирано кажано, грејењето на дрва и температурната инверзија се двата проблеми поради кои Скопје и Скопската котлина се екстремно загадени. Причината зашто голем број на домаќинства се затоплуваат на дрва е од економска природа. Нискиот животен стандард не дозволува тие да се грејат на струја, а системски е проблемот зашто во 2017 година се уште немаме гасификација и зашто сметките за парно се високи, а немаме и топлификациона мрежа низ целиот град. Тука треба да се бари решението на загадувањето. Според овие анализи се друго ќе биде само гребење на површината на проблемот, но не е негово конкретно решавање.